inspirirana. Презентацијава е силно инспирирана од песника од Twinkle Little Star Baby Shark. А нешто повеќе околу Алија како технолог би било тоа како а така. Ајде да се... Така се надам дека ќе ова презент. И генерално... Па затоа, прво, тоа е најбитно. Генерално би... Некако... Последно... А би можеле да ја одржуваме или да ја подобруваме и да дополнуваме со нови фичерс кои што. Сега кога зборуваме за...
Те слушам. И јас се согласувам. Добро. Одрежија вика да продолжиме. Една работа со која што треба да се согласиме, веќе се согласивме дека всушност нашиот проект станува се покомплексен со тоа колку повеќе линии код пишуваме. Па така на почеток не е никаков проблем да одиме со експрес генератори, да имаме 5 рути, да имаме 5 контролери, во нив неколку методи и на крај изгледа сето тоа окей. Меѓутоа проблемите настапуваат на сцена кога после неколку години, после пишување на илјадници линии код, гледаме дека всушност нештата не се поставени како што треба. И затоа оно што би требало да внимаваме е дека ајде да ги правиме работите што е можно поедноставни. Да видиме што е тоа што ни се нуди, на крајот од денот да имаме simplicity и на крајот да видиме задоволни со тоа како изгледа нашиот проект. За таа цел денес би зборувал за Nest.js, односно еден фреймворк кој што искрено го пробав за прв пат пред отприлика година дена и фреймворк кој што ми остави доста голем впечаток. И сега, кога зборувавме, ајде речам за овие лоши страни на експрес и таквите ко него, мора да зборуваме за Nest и да го испофалам за сите работи кои што тој ги има. Па, прва работа која што за Nest мора да ја знаеме дека всушност Nest е изграден врз основа на експрес. Затоа тие викаат, ние окей, ќе ги понудиме тие и тие работи, меѓутоа како кор на нашата, на нашите основи е Nest и исто така, извинете, експрес, меѓутоа исто така може да биде Fastify другиот фреймворк. Така да, Nest.js е изграден врз основа на еден од овие два кои што ние може да ги избереме. Експрес или Fastify. Меѓутоа, која е главната разлика и зошто би рекол дека Nest моментално е најпопуларен фреймворк Node.js и кој што навистина вреди да му се даде шанса? Првото нешто е, нормално, обратното од експрес, тоа дека е opinionated, односно фреймворк кој што ни наложува некои правила кои што мора да ги следиме. Па така едно од тие основни правила кои што Nest ги нуди, вика дека кодот кој што го пишуваме треба да биде поделен во модули. Па така, сакаш да користиш модули, мора да имаш минимум еден и ако не, тогаш можеш да си правиш колку што и треба. Меѓутоа, мора да имаш барем еден секако вклучено. Следно за тие што работел Angular, ако ќе видите структурата на Nest.js, ќе се сложите дека е многу слична. И дека тие што работеле фронтенд, всушност, да приметуваат дека па Nest е многу сличен на тоа што е работено во. Следно би зборувал за solid принципите, односно дека Nest во себе поддржува има вградено некои механизми кои што ни возможуваат многу лесно програмирање, па така dependency injection е вклучен во самиот Nest и ни овозможува лесно да вклучуваме еден модул во друг или на крајот од денот многу полесно да тестираме. Има многу ствари, би ги спомнал уште дека и самиот Nest, кога нели ќе го инсталираме, кога почнуваме со работа, автоматски има конфигурирано TypeScript, па така со помош на TypeScript може да пишуваме код кој што на крајот од денот ќе биде помалце подложен на грешки. Domain driven design, тоа веќе го спомнав со модулите, така да многу е добро што секоја, би рекол, функционалност може да си ја поделиме во повеќе модули и така да знаеме кој код за што ни ваш. MVC ready, може веднаш да почнеме со работата кога сакаме да имаме Model View Controller. Има пакети кои што возможуваат многу лесна интеграција со GraphQL. Микросервисите се доста интересни кога станува збор за Nest.js, затоа што нели постојат повеќе начини како да се крираат, меѓутоа Nest.js, доколку ги пробате, ќе видите дека нудат навистина некој добро искуство. Следно, веќе порував за лесно юнит тестирање, многу лесна интеграција со OpenAPI, со само неколку команди генерирате Swagger, односно нели на некој начин го документирате целиот код, лесен е за тестирање и многу лесно се прави се тоа. WebSockets, да не ги забаравам, исто така начин за комуникација, транспорт леер може да сетираме со WebSockets, па затоа и тоа е една од опциите која што Nest ја нуди како по дефолт, доколку сакаме да ја избереме. Следно, command line interface, не дека е нешто вау, меѓутоа сепак е корисно и така Nest.js си нуди свои некои команди, си нуди некои свои можности преку кои што многу лесно може да генерираме тоа што нас ни треба. Генерално ова би рекол дека се најбитните работи за Nest.js и секој пат
Имајте ги на ум дека овие ствари во NES JS се речиси готови со извршување на само неколку команди без при тоа да треба да конфигурирате премногу код на крајот од денот кој што може нели да биде лошо постане. И ако ви правеле некоја споредба, би рекол дека треба да одбереме од овие две работи една. А тоа е дали би сакале да избереме некој шпагети код кој што потенцијално би можел да стане шпагети код, или би сакале сега пред новогодишно да избереме некој вакво пакетче кое што всушност ја представува апликација креирана со SJS. Јас секој пат би го одбирал ова десно, затоа што SJS навистина ми остави добар впечаток барем за сега. И кога зборуваме веќе за NES.js архитектурата, она што конкретно и сега би го покажал, викаме дека архитектурата која што ја нуди самиот NES.js всушност ни дозволува на нас како програмери да креираме стабилен, скалабилен, loosely coupled код кој што лесно може да биде одржлив. Намерно ги имам поставено сите овие пакетчења затоа што тие всушност ми представуваат тие модули кои што внатре би ги креирале во апликацијата. Иако станува збор за монолитна апликација, секој пат еден модул си живее засебно, си има код кој што живее само за него и кој што важи, и на крајот од денот сето тоа е многу добро интегрирано и направено во NES. Па затоа викаме дека имаме еден пакет во кој што живеат многу помали пакети, односно тоа се така наречените модули. Конкретно за модули, па тоа не е ништо повеќе од некоја класа каде што имаме декоратор кој што е нели add модул, кој што всушност ни означува и една класа ни овозможува да биде всушност модул. Модулот е битен во нашата организација затоа што како што спомнав NEST така е изграден, има еден главен модул кој што се нарекува application модул и во него треба да ги вклучиме сите останати модули кои што ние покасно би ги креирале. Па затоа, се останато што правиме, може да ги поврзуваме еден модул со друг и на крајот од денот мора истите тие да бидат поврзани во апликацијскиот модул. Хајде да пробам нешто, ако се оди по план. Command line генераторот од NEST, би требало да креирам апликација која што е била NEST, new, beer.js. NPM како пакет менеджер. Треба да е брзо. Очигледно не е. Конечно. Подобар е, не е елку спор, ама се случува. Ајде да ја видиме организацијата која што по дефолт ни ја нуди NEST.js. Окей. Многу често муабетот е дека кај сите овие фреймворци има отприлика многу фајлови, многу фолдери кои што всушност не ни знаеме што прават и дека најчесто тие не ни требаат. Меѓутоа кај NES.js може да видиме дека всушност е сите од овие ќе пропознаеме нешто зошто се истите тие вклучени, дека не е некој фреймворк кој што ни нуди премногу код кој што на крајот нема да го искористиме. Прво им би спомнал дека се е вклучено во еден фолдер кој што се нарекува source, односно SRC, и еве го тој модул кој што по дефолт е креиран од самиот NEST.js. Па така, кога ќе го отворам app модул pilot, ќе видам дека всушност тоа е со декоратор модул кој што претходно го споменав и каде што се наведени кои се контролери и кои се провайдери за кои што ќе зборувам малце покаска. Она што е најбитно е дека има уште еден файл main кој што е всушност по името се гледа дека е главен, и во кој што имаме една
функција Bootstrap, каде што всушност ја стартуваме апликацијата и кажуваме на која портиста да таа да биде стартната. Бидејќи пак ќе повторам, во позадина користи експрес, многу од ова треба да е познато. Потоа некои по дефолт конфиг файлови SLint, Prettier, па може да го конфигурирам и NEST CLI-от и на крај нормално и TypeScript конфигот. Сите овие работи како ни ги нуди самиот NestJS по дефолт. И сега, ако сакам да креирам нов модул, бидејќи зборуваме дека таа е нели поентата на истиот фреймворк, би можел да направам NEST, generate, модул и име на одреден модул. Ајде, users. Треба да е брзо. Океј, и гледам дека веднаш во source фолдерот се креираше еден фолдер кој што е users. Меѓутоа, иако нели е само фолдер, знаеме дека ова би требало да ни представува нас модул, каде што би ја пишувале цела домен логика за овај ентитет во случајот users. Јаве го, users модулот и буквално представува класа, има декоратор модул и сега е оставено на нас што понатам. Она што е интересно за самиот генератор е дека со извршување на самата оваа команда за генерирање, можам да видам дека во app модулот имаме вклучено import users модул. Односно, тој модул кој што го оперирав пред некоја минутка, сега истиот тој е вклучен по дефолт во app модулот. И она што, нели, стандарт, ни треба контролер кој што ќе ги хендла повиците, ни треба сервисна класа во која што ќе пишуваме бизнес логиката, понатаму може би ни требали репозитори и сето тоа. Па на крајот од денот NEST нуди можности за креирање на таков модул, кој што е бил NEST, generate, resource, ID, product. Може да го избериме транспорт леерот, па ова е нели REST API, CRUD, дали сакаме да има YES, OK, и еве го веднаш генериран продукт, каде што сега овдека буквално ги има креирано сите работи кои што најверојатно би ми требали за изработка на реален проект, па најпрво би трнал со продукт модулот, каде што гледам дека всушност контролерот е продукт контролерот, додека пак провайдер класата е некој сервис. Кога ќе отворам во каде е продукт контролерот, еве го тука, ќе можам да ги заприметам сега дека се генерирани сите тие иницијални рути кои што потенцијално ми требале за креирање на еден REST API. Она што е најбитно дека се базира на декоратори, па во самиот декоратор можам да кажам рутата до која што би се пристапиле овие ресурси тука, па ова е продукт, доколку сакам може да го променам, па со помош на Body декоратор ќе пристапам до сите работи кои што се наоѓаат во овај DTO Data Transfer Object. Таму треба да ја правам валидацијата, таму можам да правам манипулација со работите кои што надоаѓаат. Исто така со помош на декоратори, get, post, delete, patch, сите тие ствари може да кажеме за типот на HTTP requestот кој што би бил испратен. И она што најверојатно сите го приметивте дека во конструкторот на продукт контролерот е всушност вклучена една сервисна класа која што е продукт сервис, па ева и продукт сервис, каде што всушност иницијално се креирани сите методи кои што би ми биле потребни покасно во самиот контролер. Што представува сервисот, односно сервисната класа, па сите хелпери, репозитори, сервисни класи во NestJS со едно име ги нарекуваме providers, односно тие се класи кои што покасно ние би сакале да ги инјектираме, односно ги вклучиме во некои други класи. А затоа сите овие класи имаат, го имаат декораторот injectable, кој што всушност ни овозможува да биде вклучен, нели, нормално со dependency injection, да биде вклучен во случај во products контролерот. За DTOs ни овозможуваат многу лесно да правиме валидација на сите доаѓачки реквести кои што би ги имале, да правиме тука валидацијата, да правиме манипулација со тие реквести кои што надоаѓаат. Потоа имаме креиран тука и еден entities folder во кој што има entity класа, да речеме, која што треба да биде папирана во однос на тоа што би го имале потенцијално во база како табела.
Да не заборавам, и овој продукт е исто така вклучен во App модулот, еве го users, еве го users модулот, до него е products модулот, меѓутоа исто така можам овие модули users и products да ги вклучам еден со друг, па затоа нема никаков проблем, на пример products, да кажам дека во модулот exports дека ќе биде експортиран, ајде product сервисот, па сега секој пат кога некој друг модул ќе го вклучи овој модул, ќе има пристап единствено да пристапи до сервисната класа, односно product сервис. Па сега ако се вратам во users, app модул, ете, users модул, тука, би можел да направам импорт и тука можам да кажам дека ќе го импортирам продукт модулот, а сега се што ќе пишувам во users модулот е едноставно кажано ќе имам пристап до продукт сервисот. Би ни требало многу повеќе време за да разработиме нели подетално како функционира, меѓутоа Nest.js нуди еден куп други функционалности, па затоа би сакал да ги спомнам уште и дека нормално постојат middlewares кои што нели се одлика на Express, меѓутоа исто така многу добро се направени да функционираат и во Nest, може да ги креираме како класи, може да ги креираме како функции и да ги декларираме каде што сакаме. Exception filters, многу лесен начин за тоа како да се хендлаат грешки и exceptions, потоа pipes, custom decorators, гардови, интерсептори, сето ова со многу мал ефорт може да го направи Nest.js, да на крајот од денот да ни овозможи да имаме добар проект. Мислам дека тоа е се кое што имам да го спомнам. Ви благодарам многу на вниманието. Прашања некои? А како изгледа тестирање со Nest.js? Пошто знам во Angular има многу едноставен начин да се мокираат сервиси и такви работи, дали е сличен да, концепт? Да, многу сличен. Со самото генерирање на еден модул, може да видиш дека веќе се креираше продукт сервис спец.ts, во кое што ние би можеле да ги мокираме работите кои што ни требаат, едноставно кажам тука да ги пишуваме тестовите. Премногу лесен начин за креирање на юнит тестове. Окей, друг некој? Зашо би користел Nest.js за микросервиси? Ако викаме дека на Експрес му е маната, колку ќе расте продуктов, толку ќе биде по-комплексен. Nest е, мислам, премногу комплексен за микросервиси од старт. Да, и јас го имав истото мислење, иако не сум работил микросервиси со Nest, баш ми интересираше и гледав некои туторијали. Најинтересниот дел за Nest за микросервиси е тој транспорт леер, каде што всушност комуникацијата помеѓу микросервисите може да биде на TCP ниво. И така многу едноставно може да изградиме продукт кој што всушност ќе ги конектира еден со друг микросервис и ќе контактираат многу брзо и едноставно. Иако делува дека има премногу код за креирање на еден микросервис, на крајот од денот може да остане тоа еден модул кој што и вака и така би го имале со Express, на крајот од денот би добиле. Здраво. Сакам да прашам генерално како стои Понавака? Окей. Премногу сум блиско. Окей. Како стои ситуацијата со имплементација во продукција на Enterprise проекти ова, пошто е за Enterprise на менето, колку е онака во пракса во моментов имплементирано, колку е хајпот, пошто ја го гледам исто Nest.js некој 5-6 месеци веки, многу ми се допаја како Angular девелопер, сакав да прашам онака како е климата за фреймворков. Ако не се лажам, Nest е најбрзо растечки продукт на GitHub, зборуваме за Node.js frameworks, и мислам дека буквално полека-полека сите почнува да користат за тие enterprise проекти, така да мислам дека воопшто нема да сгрешиш ако не избереш за некој така посериозен проект.
Мислам дека и сега се ствара огромно комјунити, а да не забораваме дека документацијата буквално можеш да најдеш се што ти треба и тоа добро објаснет. Мислам дека и основачот на Nest е така голем ентузијаст кон ова што го работи и буквално многу ми се допаѓа целиот екосистем кој што е изграден околу Nest. Океј. Следен. Надам, нема да му телефонија тук. Добре. Вака, ја малце оттамна го имам користено днес, негде пред едно 3 години. Дали, што нели, знам дека таа е структурата, мора да има модул за нештото. За многу проекти, например, ни требаат некои поопшти функционалности, типот на хелпери, хукс, не знам, шерабл ствари. Генерално, нели, ако зборуваме за... Ајде да речеме domain driven некој approach, тоа треба да минимум да видам, а ни требаат генерално, например, не знам, date функции за дати, за некои што се стварно shareable низ повеќе модули. Дали имаат во новите верзии некое решение во врска со тоа, или сепак ќе треба модул некој shareable да креираш? Од она јас што го знам, модул треба да креираш, така. Зашто пред скоро време истото јас го правам за такви helper ствари и треба да креираш модул во кој што всушност сите тие helperи се на некој начин провайдери, кој што ги експортираш, па покасно ги импортираш во други модули. Од оно, јас што го знам, треба да креираш модул. Так, јас, фала ти. Здраво. Сакам да прашам како се поврзува Nest.js со MVC? MVC? Да, со MVC. Да. Конкретно, повторно, нели, овај модул треба да го имаш, меѓутоа, кога избираш на начинот кој што го креираш, треба да инсталираш плюс пакет, NPM пакет, кој што всушност ќе те праша со кој template engine сакаш да работиш, и на тој начин се креираат тие views кои што тебе ти требаат. Така да ја задржуваш истава архитектура, меѓутоа треба плюс малце ефорт, мислам се да тоа е објаснето кај нив што треба да се направи, за на крајот денот да имаш буквално MVC кој што би го користил. Фала. Фала, здраво. Здраво. Сакав да прашам чисто како твоја сугестија, ми требаше последно да работам со Out 2, па дали можеш да ми предложиш некој пакет за работа со Nest.js? А Out 2 ми рече? Out 2, да. Не сум го имплементирал тоа во скоро и за Nest не би знаел да ти предложам. Меѓутоа, нешто слично правевме пред скоро и мислам дека со паспорт ги правевме тие ствари. Ама не сум најсигурен и не можам буквално ти одговорам со. Мислам дека и паспорт имаше добра организација за Nest.